Месецот на книгата, библиотеката традиционално го одржува, се одвиваат доста активности и оваа година, значи, почнавме со мини саем на издавачката куќа Феникс од Скопје. Денеска кај нас е директорот на издавачката куќа Феникс, така да со неговите дела он се представува пред нашите ученици, сето она што он како го напишал, што го напишал, неговиот развој, како стигнал до тоа да биде писател. Значи, една прекрасна личност е да се биде писател. Во библиотеката се наоѓаат делата на писателите. Покрај ова денеска што е и традиционално мини сајмот кој ќе се одржува до 7 пред библиотеката со работно време од 10 до 18 часот, нашите читатели и корисници ќе добијат и збогатен фонд на книги, ќе имат можност да прочитаат повеќе, нови изданија и сето она што ќе биде во прилог на нивното изразување, односно на возрастната популација да може да се збогати со книжен фонд кој до сега го нема прочитани. За разлика од минатите години, оваа година ќе се пофалиме и со републички натпревар кој ќе се одржи во библиотеката. Значи, на 25 октомври кај нас во нашата библиотека ќе се одржи општински натпревар млади библиотекари и секоја година ние некаде престојувавме. Оваа година државниот републичкиот натпревар ќе се одржи кај нас, во нашата библиотека, во нашиот град, во нашите простори, така да од другите градови ќе доаѓаат тука за да се одржи натпреварот млади библиотекари. Во континуитет се поканати сите основни училишта и средни училишта. Денеска бевме посетени од градинката, а се надевам дека деновиве ќе не посетат сите оние ученици кои сакаат да дознаат нешто повеќе за работата во библиотеката, за книгата и она што следува во оваа наша прекрасна институција. Јас се надевам дека посетеноста, јас викам месец на книгата, година на книгата, тоа е се едно дека ќе продолжи. Ние навистина функционираме прекрасно во овој град, прекрасна библиотека со прекрасни вработени. Затоа ги повикувам сите оние кои сакаат да дојдат, да си земат книжичка, да подат. Денеска во библиотеката во Струмица имавме промоција на книгата Детето што сакаше да стане пчела. Станува збор за еден краток роман, кој што е наменет за тинејџерската популација. Инаку темата е мощно актуелна. Тоа е она постојана закана на младите, јас би рекол на тинејџерите, дека ако не бидат исполнети нивните желби, ќе го напуштат семејството, ќе избегаат во странство или на некое друго место, но во секој случај дека ќе се одвојат од родителите. Во овој роман станува збор токму за еден таков случај, за едно момче кое што не само што се заканува, туку тоа и вистински го прави, но за среќа набрзо успеваат родителите да откријат каде се наоѓа тоа нивно незадоволно дете и тоа дете се враќа во семејството со едно горчливо искуство, дека не е едноставно да се напушти семејниот дом, да се избега од родителите, бидејќи таму не ја наоѓа прво родителската грижа, не ја наоѓа сигурноста на родниот град, на својот дом и после едно искуство и едно, би рекол, покаяние, сепак тоа момче се враќа и се вклучува во нормалниот живот. Инаку, поводот за оваа промоција да биде денес во библиотеката во Струмица е саемот на книгата на издавачката куќа Феникс. Ние сме задоволни што токму во градската библиотека во Струмица денеска повторно имаме можност да се организира не само мал саем, туку и една промоција на книга, издание на издавачката куќа Феникс. Би посакале вакви средби
да има почесто, бидејќи на овие средби ние остваруваме контакт со читателите и она што е многу битно, ја продолжуваме мисијата и на овие национални установи кои што ја шират културата, каква што е и библиотеката од Струмица.